До крајот на ноември цената на лебот, брашното и пецивата ќе се зголеми за најмалку 10%, најавуваат мелничарите. Причини за поскапувањето велат се скапата струја и растот на берзанските цени на пченицата. Па вака, цените на светските берзи, како и регионалните, се зголемени за десетина проценти од, да кажеме, почетокот на жетвата во 2022. На француската берза пченицата беше околу 325 евра, сега изнесува околу 355, а додека во локалните берзи, да кажеме, српска, која ни е параметар најголем, таа беше 300 евра пченицата, сега е околу 330. Така да сите цени на светско ниво се зголемени за десетина проценти, кои неминовно ќе допринесат за во следниот период од 40 до 50 дена зголемување на цените на, нели, на брашното како суровина која се произведува од пченицата. Според Малишиќ, огромен проблем во моментов е и цената на струјата. Па, најголемиот проблем е, значи, зголемувањето на цената на електричната енергија, која, би рекол, како така до август месец се држеше некако на подолна линија, затоа што голем дел од индустриските капацитети има склучено договори од минатата година и кои завршија сите во јули и во август. И, нели, нормалното со зголемување на цените според Хупекс, нели, пазарите е плюс 10%, кои изнесуваа за август, да кажеме, 32 денари по киловат. Сега за септември, октомври ќе изнесуваат негде, не знам, 25, 6, 7 денари, зависи кој како продава. Паралелно, залихите на пченица кај приватните субјекти, силоси или мелници се на историски најмал минимум. Што од намалената домашна жетва во 2022-та, што од неможноста на мелниците да набават пченица од увоз поради високите цени. Поради ова, овој сектор од владата очекува итна реакција и помош за смирување на ситуацијата во која граѓаните гледаат голема неизвесност.